Приказната почна 2017, 2018, каде што се собравме тројца пријатели кои што правевме домашно пиво до тогаш, ентузијастично, и видовме дека на оваа сцена во Македонија не е баш развиена пивската култура, па решивме да направиме една крафт пивара, која што малку ќе го зголеми дијапазонот на пивски стилови и на тој начин ја започнавме приказната. Денеска имаме до сега направено отприлика 10 стилови на пиво. Уште од самиот почеток сакавме да го реискористуваме јачменот на некој начин. Најдовме неколку луѓе кои што одржуваат кокошки и свињи, кои што одгледуваат, и на нив им го донираме јачменот за да може да се заврши оној целиот круг на циркуларната економија, затоа што кога ќе ги извадиме состојките, односно шеќерите од самиот јачмен, waste-от, односно отпадот од самиот јачмен е многу, многу убав. Има само белковини, аминокиселини, затоа што целиот шеќер изваден. Тоа е баш убава храна за животните, дури и за нас. Значи, ние можеме од јачменот да правиме брашно. Така да, еве идеја и за понатаму, кој сака, слободно, тука сме за соработка.